До 9 часот го најавуваме Тумба Фест, фестивалот на новосоздадени македонски шегобини песни, ново издание, денес 29 август, 20 часот на градскиот плоштад во Куманово. Добро утро за организаторите на фестивалот, Драган Јаким и Бобан Петковски. Добре ни дојдовте во Македонија наутро. Иване, добро утро и поздрав за гледачите. Некако, кога станува збор за фестивал за шегобини песни, секогаш тоа треба да е во Куманово, па и нема каде во Македонија на друго место. Па добро, малку и Прилепчани ни се конкуренција, меѓутоа сепак предничиме. Добро, колку години веќе Тумба Фест е дел од традицијата на издание, 12-то издание на Тумба Фест. Помина една година, повторно на градскиот плоштад во Куманово, да заборавиме на секојдневните, нели, проблеми со кои се среќаваме. Ќе има редица на песни, вкупно 19, кои ќе не освежат, кои низ разноразни теми и дилеми ќе ни ја доловат сегашноста, ќе не потсетат на претходното и така натаму. Фестивалот Тумба Фест не е фестивал како, како да кажам, како другите фестивали, тој сепак е фестивал кој има една тема за чувување на историското културно наследство по пат на дијалектите. Ние до пред некоја година се пееа песни на македонски литературен јазик и на кумановскиот дијалект. Меѓутоа, во последниве години ги отворивме широ вратите и за другите дијалекти од нашата земја. Така да се пееше на охридски, се пееше на струшки, се пееше на валандовски, прилепски и така натаму, така да сметаме дека на тој начин сме актуелни во целава држава, па и пошироко, а особено што фестивал од оваков карактер е единствен на светот, каде што се негуваат дијалектите како, нели, богатство на еден народ. Така. Во однос на музичката програма вечерва на самиот фестивал доаѓа и гостин од Врање, па ете, чисто можеме да кажеме колку песни ќе бидат денеска изведени. Традиционално, значи, самиот фестивал од самите почетоци е со меѓународен карактер. Тука продефилирале изведувачи од Романија, од Турција, од Хрватска, од Босна и така натаму. Оваа година епитетот меѓународен фестивал го потврдуваат гостинот од Врање Бранимир Стошиќ Каце и гости од Бугарија Елеонора Ели Божанова и Вања Најденова. Така да, секоја година фестивалот има меѓународна димензија. Кои други гости можеме да ги најавиме денеска? Секогаш инсистираме на, како да кажам, на кремот на македонската естрадна сцена, така да и оваа година имаме наистина големи звезди како што е Круме Спасовски, Благица Павловска, многу актуелната Јованка Јо, која ќе испее песна во дует со Ѓоко Ѓорчев. Песните се од различни тематики, авторите знаат да кажат дека многу сакаат да творат за Тумба Фест, бидејќи Тумба Фест широко им ги отвара вратите за нивно уметничко изразување. Значи, нема тука некои пречки тоа да бидат свадбарски песни, тоа да бидат, не знам, од било каква тематика. Значи, тоа се песни кои на еден суптилен, шегобиен начин ја прикажуваат сегашноста, ни ги прикажуваат проблемите, меѓутоа на начин за да можеме да се насмееме, за да можеме сето тоа да го приемчиме на еден друг начин. Фестивалот ќе биде од ревијален карактер, но има две награди. Да, фестивалот е од ревијален карактер. На фестивалот традиционално доделуваме награди, две. Оваа година доделуваме награда за животно дело и тоа ќе биде, доделуваме две награди за животно дело на примадоната на македонската песна, нашата кумановка Маргица Антевска, и на нашиот голем пријател, односно големиот пријател на Тумба Фест и на Куманово, господинот Ристо Краковски. Така. И бидејќи имаме уште 2 минути до крајот на разговорот, Бобан, да ви отстапиме и вам малку време да ни кажете нешто, носите книга, така? Ви благодарам. Да, во рамките на одбележувањето на Тумба Фест, односно годинешново издание, како Оф Фест манифестација се јавува и промоцијата на мојата книга Голем мераклија. 30 години творам, пишувам, ангажирана комерцијална поезија во служба на музиката, меѓутоа никогаш немав идеја и амбиција да издадам книга. Благодарејќи на Етно Ризница, Здружението од Куманово и Советот на фестивалот, конкретно на господјата Слаѓана Костенарова, која е уредничка на оваа книга, и господинот Драган Митевски Јаким, јас го имам своето прво чедо, каде што насловот е Голем мераклија, по обнародената веќе песна, верувајте, е само 1%, 1% од слушателите знаат дека сум јас авторот, еден од авторите. И Голем мераклија всушност е олицетворение на нашиот национален градски символ Батко Ѓорѓија, а воопшто може и секој кумановчанец и секој машко да се најде во овој наслов. Во книгата се поместени 50-тина песни, значи од последните 25 години на Тумбафест, во која што сум соработувал со плејада на наши автори, како композитори, така и аранжери. Конкретно, хитот Голем мераклија ја има направено заедно со композиторот и аранжерот од Крива Паланка, господинот Сашко Митковски, и во најголем дел соработките беа на линија со господинот професор Игор Трајковски од Куманово, кој во последнава деценија остава сериозни траги во музичката продукција и во музичкото милје, не само на Куманово, туку и во Македонија. И секако човекот кој ме воведе во оваа насока, господинот Цане Петров, кој што е звучно име во Македонија и не треба многу да се зборува. Што се однесува до изведувачите, исто така плејада на звучни имиња, од примадоните Благица Павловска, Сузана Спасовска, Ирена Спасовска и скопската група Боеми, Скопски Боеми, потоа нашиот сограѓанин Нино Величковски. Едноставно, чест ми е и задоволство што моето име стои покрај сите овие звучни имиња и што ете оваа книга останува како трајно наследство не само на Куманово, туку и на државата за етно богатството, етно културата на Македонија. Ви благодарам многу за гостувањето. Останува да ги поканиме нашите гледачи. Значи, денеска, возејќи на кај Скопје, гледаме дека сите патишта одат кон Куманово. Повелете, значи, промоцијата на збирката на книги е во 13 часот во Занаетчискиот дом во Куманово, а вечерва на градскиот плоштад на голема сцена во 20 часот, 12-тото издание на Тумба Фест. Секој кој ќе биде тука нема да зажали. Ви благодарам многу за гостувањето во Македонија Работи. Ви благодариме на поканата. А во 9 часот време е да ги најавам и вторите вести, односно второто издание на утринските вести, а потоа и уште неколку убави и интересни теми во нашата утринска програма. Останете со нас.